Дневник на ТВ Плюс, а ова се кратките најави, следете не. Околу 900 кумановци работат преку Македонија вработува. Средношколците од Наце Будјони најиновативни на саемот во Ниш. Кумановска студена бара ќе добие манастир Свети Атанаси. Во црквата Света Тројца вечерва се организира ноќно бдение. Манастир посветен на Свети Атанаси се гради во селото Студена бара. Мештаните со нетрпение очекуваат за прв пат да ја прослават селската слава во манастирскиот комплекс. Според најавите, комплетната изградба на манастирот, кој што е автентичен по својот изглед, ќе биде завршена наредната година. Селото Студена бара ќе добие манастир посветен на Свети Атанаси, кој по изгледот ќе биде уникатен во пошироката кумановска околина. Изградбата на манастирот почнува на иницијатива на мештаните, а темелите се удрени уште пред 15 години, но подолго време градежните активности биле ставени во мирување, се до 2015 година кога продолжува изградбата, раскажуваат жителите. Проектот е на Трајче Гиевски, исто потекнува од овој село. На времето Козја кога беше, он проектот е негов, почна да се гради и некое време се стопира. И еве сега од 2015 наамо почна да се дзеда со овој камен, некој украсен. Негова инвестиција е овој, негов придонес. Како се снаваѓа, што се снаваѓа, тој си е негово право. А иначе манастирот е на многу прекрасно место, самите видите. Имамо доле крст Свети Атанас, тамо се собирамо. Исто овој крст ќе биде, овој манастир ќе биде Свети Атанас. И за тој решима да се гради нешто у овој село. 67 години јам не памту крстот кога е поставен и од кога се слави. Почнамо да славимо пред 30 години. Да се слави, да се собира. Како се прославувало? Па прослува се и да собирао паре по село, например 100 денара или од куќу, па викнамо, има кум на крсат, кум си има на собир, па си фаќав свирачи, сурле, музика дојде, па се собирао на крс, па се колја курбан, па у салу се, доле еде, готви се сала и тако е. Да, селска слава, сви на едно место славимо, селска слава славимо. И плюс има селска слава Руса. Среда Руса. И Света Петка на 8 август слави, исто се собира. На крст се собира, исто, како што на Света Петка, Света Петка се работи. Со оглед на тоа што манастирот се гради со специфичен камен, необходна е огромна прецизност во работата, бидејќи за инвеститорот најбитен бил квалитетот. Работимо по 8-9 саата дневно, работимо, али квалитет има. Се бара квалитет. Не се бара квадратура дневно, се бара квалитет да се направи. Кога станува збор за манастир? За манастир. Знаете, ви по манастири сте ишли, се гледате како се прави. А ово е, ја ми се чини, што се прави у мој 54 години први пут видуи што е вокво убавина. Але тој све кај ќе се издзеда догоре, кај ќе се покрие, кај ќе се окречи, тој покрај нега многу убок изви. Што го е проектирае човекот и што инвестира, планира да биде најубав манастир у Кумановско околи. Самите гледате, овој све ќе биде поплочено. Све ќе биде дотерано со ограда, камен, исто дзедан камен, ограда, околу него. Тако е човекот у проектот го е зацртае. Изградбата треба да заврши во 2017 година и мештаните за прв пат да го прослават Свети Атанаси во манастирот. Вкупно 874 лица се вработиле преку проектот Македонија вработува во општините Куманово, Липково и Старо Нагоричане. Информираат надлежните од Центарот за вработување. Според податоците од Центарот, проектот го искористиле и микро и малите предпријатија, од кои најголем процент од трговската и услужна дејност, но и средните производни компании. До вчера компаниите можеа да поднесат барање и да вработат едно или повеќе лица без да плаќаат придонес.
придонеси. Надлежните подсетуваа дека бенефитот од ослободувањето од придонесите зависеше од возраста на нововработеното лице, така што компаниите кои вработија млади до 35 години добија ослободување од плаќање придонеси за период од 3 години, за вработување на лица од 35 до 55 години, ослободувањето е во трајање од 5 години и за оние над 55 години, ослободувањето од плаќањето на придонеси е се до пензионирањето. Предходно со проектот вработување на млади до 29 години во Кумановскиот центар за вработување се вработија 661 лице. Вкупно со двата проекти во Куманово вработување добиле 1535 лица. Средното училиште Наце Буѓони се врати со признание за најдобро поставен штант и најиновативни трудови на саемот во Ниш. Училиштето веќе шеста година учествува на саемот и постојано презентира трудови кои учениците ги подготвуваат реализирајќи ја наставата. Средното училиште Наце Буѓони учествуваше по шести пат на меѓународниот саем во Ниш под име Наук ние Баук. Саемот се одржува традиционално веќе 8 година и на него учество земаат сите факултети и средни училишта од Балканскиот регион. Училиштето Наце Буѓони оваа година се представи со 8 различни труда од 3 различни струки: машинска, електротехничка и медицинска струка. Професорите и учениците се посебно горди поради признанието од организаторите на саемот за најдобро поставен штанд со најиновативни трудови. Професорката по група машински предмети Катерина Ѓорѓиевска посочи дека признанието било очекувано поради тоа што учениците кои што учествувале на саемот за своите трудови предходно имаат добиено награди на државни и меѓународни надпревари. Трудовите кои што беа изложени на вистина донесува многу голем број на посетители. Имаше посетители нели од целиот Балкански регион. Учениците навистина убаво комуницираат со публиката и особено најмалите од основните училишта беа заинтересирани како работат, дали можат нешто тие сами да направат, ги испрашува учениците кои што веќе презентираа со собствени работи. Учениците ги представија своите трудови со кои учествуваа на саемот во Ниш. Тие изјавија дека се задоволни што им се дава прилика да се представат пред пошироката публика, но и да се запознаат со трудовите на нивните врсници од регионот. Ова е машина за автоматско мешање на бои преку PLC контролер со три основни бои. Имаме 4 сала со три основни бои, пумпи во кои ги повлекуваме боите, сал во кој ги мешаме боите. Потоа добиваме сад, имаме сад кој го добиваме готовиот производ. Значи ова е холограм. Составните делови се плексигласот и имаме еден склопен цел компјутер со кој школата овозможи. Целото куќиште е намонтирано од позади на целиот овој предмет, така да со тоа ние имаме слика што ќе се рефлектира во плексигласот, мора да е под 45 степени и така ние добиваме слика во тридимензионална форма. А ова што можевте да го видите е Sigway балансер робот кој работи на Lego NXT платформата, е направен од Lego коцки, исто така испрограмиран во Lego NXT платформата. Тука ги презентиравме, значи имавме чај од маточина, чај од глок и чај од невен кои што заедно со комбинација на други чаеви беа чаеви за намалување на високиот крвен притисок и имавме чаеви од коприва, било подабиче заедно со други комбинации кои ќе би можеле да помогнат, односно помагаат при намалување на нивото на шеќер во крвта. Предходно учениците од средното училиште Наце Буѓони учествуваа на општински и регионални надпревари. Во регионалните надпревари во машинска струка второ место зеде Александар Стојулковски, а Зоран Пешевски освои трето место. Од струката компјутерска техника и автоматика на Марија Спасовска и припадна третото место. Професорите и учениците во следниот период имаат време да ги завршат останатите трудови со кои треба се представат на надпреварот народна техника кој што ќе се одржи на 23 април и на државниот надпревар на средни училишта на 6 мај. На граничниот премин Табановце, царинските службеници заплениле речиси 22 килограми марихуана, пронајдена во автомобил со бугарски ознаки. Откриената дрога и лицето се предадени на Министерството за внатрешни работи за понатамошна постапка.
Рече си 22 килограми марихуана во текот на вчерашниот ден биле запленети на граничниот премин Табановце, информираа денес од Царинската управа на Република Македонија, така што денот на управата, освен со свечена церемонија, е збогатен и со голема заплена. Имено царинските службеници од Оделенијето за оперативни работи во соработка со Министерството за внатрешни работи на 14 април 2016 година околу 23 часот и 20 минути на граничниот премин Табановце на излез од Република Македонија селектирале за контрола патничко моторно возило со бугарски регистарски ознаки управувано од бугарски државјанин. При детална контрола на возилото со помош на царинско куче, во долниот дел од возилото кај резервната гума, во гумата, под предните калници, во вратата од багажникот и под пластиките од задните седишта, пронајдени се 40 опаковки, обвиткани со леплива трака и алуминиумска фолија. Опаковките биле исполнети со зелена тревкаста материја. По извршено мерење и тестирање со тестер за дрога, констатирано е дека се работи за 21,7 килограми марихуана. Откриената дрога и лица се предадени на Министерството за внатрешни работи за понатамошна постапка. Радио Слободна Македонија до медиумите испрати известување во кое се вели: за време на вчерашните протести во организација на граѓанската иницијатива Протестирам, а поддржани од опозицијата, пред зградата на владата на Република Македонија, просториите на Радио Слободна Македонија кои се наоѓаат во непосредна близина беа цел на вандалски напад. Додека дел од вработените беа на своите работни места, а еден од нив влегувал во просториите на медиумот, врз него биле фрлени неколку камења и тврди предмети кои ја погодиле влезната стаклена врата која целосно е уништена. При тоа новинарот бил испратен со погрдни зборови и физичка закана. Редакцијата на Радио Слободна Македонија најостро го осудува овој вандалски чин. Ги повикуваме новинарските здруженија, Синдикатот на новинарските и невладините организации кои ги застапуваат човековите права, исто така да го осудат нападот врз медиумот, стои во соопштението. Наредниот период ќе се инвестира во селото Табановце. Надлежните оцениле дека освен на мигрантите треба да му се помогне и на местното население. Изградба на канализациона и водоводна мрежа, како и асфалтирање на улици, се дел од проектите кои што најверојатно ќе бидат реализирани. Местното население на Табановце и покрај тоа што негодуваше во врска со престојот на мигрантите во нивното село, сепак најверојатно ќе имаат корист од тоа. Надлежните веќе прават напори за решавање на одредени инфраструктурни проблеми во Табановце. Дел од меѓународни организации кои што навистина сватија дека не може се да се вложува за потреби на бегалците, дека тука има и местно население. Се разгледуваат сите опции да се помогне на ова местно население максимално колку што може. Дали тоа ќе биде со канализација, водовод, дали ќе биде со асфалтирање на пат и така натака. Стојановски ја потенцира добрата соработка со местното население, бидејќи и поставувањето на триметарската жича на ограда околу транзитниот центар беше со цел да се оневозможи контакт на мигрантите со мештаните. Од друга страна пак раководителот потенцира дека по заминувањето на мигрантите, детските и спортските игралишта кои допрва ќе се градат, ќе останат во трајна употреба на жителите на Табановце. Централното раководство на ГРОМ вчера вечер беше во посета на Обштинската организација во Куманово. На работниот состанок, одржан во просториите на ГРОМ, присуствуваа подпредседателите на Граѓанската опција за Македонија Горан Анчевски и Зоран Поповски и раководителот на правниот сектор на Обштинскиот изборен штаб Горан Михайлов. На состанокот се разговараше за актуелната политичка ситуација во државата и во Куманово и за идните активности на ГРОМ, стои во соопштението од Обштинската организација на ГРОМ Куманово, испратена до медиумите. Промоцијата на 50-тиот број на списанието Корени, која што беше посветена на Кумановската кафејана, беше проследена од огромен број на љубители на пишаниот збор, но исто така и од бројни собственици на кафејани кои фамилиарно во неколку генерации се занимаваат со угостителска дејност. Исто така на промоцијата им се доделија и награди на добитниците на конкурсот Мартовски есеи од 48-тиот и 49-тиот број. Списанието Корени престанува со активна продукција, но истовремено ги потикнува младите да продолжат со афирмирање на културната дејност во градот.
Во Центарот за култура вчера вечер се одржа промоција на јубилејниот 50-ти број на Корени. На промоцијата беа промовирани и 48-от и 49-от број, а воедно беа поделени и наградите за најдобри есеи од тие броеви. Наградата за најдобар есеј од конкурсот Мартовски есеј му припада на писателот Христо Петревски, кој искажа големо задоволство што добива награда од списание какво што е Корени, поради плеадата на одлични автори кои се здобија со истите. Награден беше и лауреатот за 2014 година, познатиот писател Фахри Кая, кој го истакна значењето на списанието како за градот, така и за Република Македонија. Во програмата учествуваше Томислав Нешковски, кој свири руска суита, а исто така се читаа делови од списанијата, се прочита и песната на Блаже Коневски Куманово. Со 50-тиот број на Корени се одбележа 14 годишнината од списанието, во кое преку 600 соработници од земјави од странство имаат објавување текстови, а исто така се навршија 12 години како списанието е член на Европската мрежа на магазини Еврозин од Виена. За овие 15 години, па и сите знаете дека стори многу за развој на литературата во овој град. Анимира многу луѓе, го афирмира Куманово на простор на бивша Југославија, преку мрежата Еврозин и во, на европски простор, члена на таа мрежа има свој сајт на Еврозин, така натаму. Сметам дека во своите редови собра многу материјал, стана еден книжевен архив на градот Куманово и едно поле кај што за истражување на луѓето кои ќе се занимаваат, колку се ние занимаваме со оваа работа. Професор доктор Маја Кимовска-Тошич се осврна на 50-тиот број и го презентираше развојот на Кумановската кафејана и хотелиерство, со што упати критика до властите за тоа што култните објекти, како што се хотел Куманово, се запуштени и оставени на забот на времето. Последниот 50-ти број како јубилеен е посветен на еден значаен проект, мислам и за урбаното и за етно живеењето на градот Куманово, исцело посветен на Кумановската кафејана. Она што посебно сакам да го истакнам е дека Димитар Масевски, како познат наш публицист, работеше исцело во архивите, прибирајќи архивски материјал, главно во архивот на град Куманово, меѓутоа и по многу познати архивски материјали, како што се турските дефтери, собственост на отоманските архиви во Цариград. Промоторот Јакимовска-Тошич посочи дека во Куманово кафејаната имала големо значење за сите облици на живење. Јакимовска-Тошич посочи дека во последниот број на Корени е представена слика на угостителското живење на градот во временски период од 160 години, од средината на 19-тиот век, преку целиот 20-ти, како и првата деценија на 21-ти век. Јакимовска-Тошич посочи за податокот дека за време помеѓу двете светски војни во Куманово имало преку 73 угостителски објекти. Сите оние облици на кафејаната, незината модификација во времето, незината улога во обштественото, културното, економското живење, улогата на сите учесници во неа, креирајќи ги сите оние облици, да кажеме, на културен, па и на економски живот на градот Куманово. Сето тоа многу јасно видливо е предочено во самото списание, во 50-ката, со многу прецизни податоци. Со 50-тиот број Дружението за наука и култура Парадигма ќе престане со активно објавување на списанието Корени, но во исто време останува предизвик на младите да продолжат со работа на културата и историјата на градот. Во Црквата Света Троица вечерва со почеток во 22 часот почнува ноќно бдение на кое ќе служи митрополитот Кумановско-Осоговски господин Јосиф. Црквата ги повикува верниците да присуствуваат на бдението во што поголем број. Повеќе за ова бдение од изјавата на портпаролот на Кумановско-Осоговската епархија, отец Игор Здравковски. Бдението всушност представува една подолга богослужба. Вечерните, утринските и литургијата се на едно место, за да може човекот да има време од овој световен метеж будно да ги согледа и моментите на богослужението, моментите на својата душа, посебно човекот ако пости. Меѓутоа, ова бдение дава една можност човекот подобро да се запознае со себе си и со верата во Бога, затоа што во едно тихование, во една мирна атмосфера ќе има можност да слуша што се пее, за што се зборува и нели за што црквата се надева.
Кошаркарскиот клуб Куманово утре вечер во спортската сала со почеток од 19 часот го пречекува тимот на Кожув. Утрешниот меч ќе биде од голема важност и за двата тима поради тоа што остануваат само три надпревари до крајот на првенството. Тимот на Куманово, кој што има амбиции за втората позиција, моментално се наоѓа на четвртото место во лигата зад Фени Индустрии Карпош Соколи, така што сигурно ќе оди на победа. Кожув нема шанси за четвртата позиција, но затоа може да го изгуби петото место поради тоа што Работнички е само еден поен зад него. Куманово има голема мотивација за победа поради порозот од Кожув во 19-тото коло на гостински терен, кој му создаде на тимот дополнителни проблеми во борбата за втората позиција. Во Куманово времето денеска беше сончево, а дуваше слаб ветер од северозападен правец. Максималната температура достигна 23 степени Целзиусови, а минималната се спушти до 12 степен. За утре метролозите најавуваат сончево време со слаб ветер од југозападен правец. Максималната температура ќе изнесува 28 степени, а минималната 8 степени Целзиусови. Со информацијата за времето го завршуваме дневникот. Останете со програмата на ТВ Плюс и имајте пријатна вечер.